Друштвото за патишта на Република Македонија е стручна, професионална, невладина и непрофитна асоцијација, која што овозможува здружување на интересите и, да кажам, и ангажманите на инженерите по патишта од Република Македонија. Таа асоцијација е една, за ваша информација, една од најстарите стручни асоцијации во државата, формирана во далечната 1967 година и од тогаш до денес егзистира во нашата држава. Како што напомнав, сите овие инженери кои што работат во областа на патиштата членуваат во таа асоцијација. Нашата задача е да овозможи дополнителна едукација на сите овие инженери преку разни работилници, воркшопови, со кои што ќе може нашите инженери во континуитет да се надградуваат и да имаат сознанија за новите методи, новите материјали, новите начини на изведба, на изградба, на одржување на патиштата. За таа цел, а ние како Друштво за патишта, во 2002 година покренавме и објавување на едно научно стручно списание кое што се вика Патишта и кое што од 2002 година па до денес егзистира со извесен застој во периодот од 2004 до 2018 година. До сега имаме издадено 21 број во кое што се даваат видувања, се известува за настани, се повикуваат за учество на разни работилници и конгреси во Македонија и во странство, се презентираат научни и стручни трудови и искуства на колеги кои што реализирале успешни проекти. За ваша информација, во Европа постојат четири или пет само вакви тесно ориентирани за област на патишта списанија, едно од тие е токму нашето. Сите овие списанија имаат тираж од 200 до 400 примероци, нашето списание од 20-тиот број наваму има тираж од неверојатни 1500 примероци и, да ви кажам, вложуваме огромни напори да секој наш член го добие тоа списание бесплатно кога ќе излезе. Исто така го доставуваме до сите досегашни влади, премиер, вицепремиери и така натаму, до Министерството за транспорт, до Републичкиот совет за безбедност за сообраќај, до Јавното претпријатие за државни патишта, до Македонија пат, претпријатието за одржување на патиштата, до МВР исто така, до сите што се заинтересирани да следат што се случува во областа на патиштата. Исто така имаме и интернет страна на списанието, каде што овие трудови, заради поголема видливост, ги поставуваме на англиски, за да можат и од странство колегите да прочитаат, да ги цитираат нашите колеги и така натаму. Една од следните активности, покрај овие две-три кои што претходно ги набројав, е исто така како друштво организираме и највисок настан во областа на науката на патиштата, а тоа е Конгрес за патишта. Првиот го организиравме во 2019 година, кога имавме околу 20-тина земји учеснички од Европа, некаде околу 350 учесници и 55 научни трудови. Вториот конгрес го организиравме во 2022, секои 3 години. Имавме 75 научни трудови, околу 23 држави учеснички и некаде околу 350-400 учесници, а оваа година во ноември месец, пред еден месец, го организиравме еден од најдобрите научно-стручни настани во Европа, тоа е третиот Македонски конгрес за патишта, каде што имавме, верувале или не, 26 држави учесници, преку 500 учесници и околу 105 научни трудови кои што беа презентирани и од нашите инженери и професори, меѓутоа исто така и од странците. Имавме 12 врвни предавачи, професори, топ инженери кои што се во Европа, така да навистина организиравме импозантен настан.